ќе следува ли владино окрупнување или станува само збор за политичко пазарење? Прво се најавуваше, па сега следува затише. Откако веде лидерот на Алијанса на албанците Таравари, седна на маса со премиерот Ковачевски, пред речиси две недели, сега се чувствува затише. Ќе влезе ли Алијанса на албанците на Илинденска број 2? Дали Алијанса на албанците, ако воопшто не биде дел од Илинденска број 2, ќе даде подршка за уставните промени? Во ова издание на Трилинг разговарам со веде председателот на Алијанса на албанците, Арбен Таравари. Добре дојдовте во емисијата, господин Таравари. Добро ве најдов, ви благодарам на поканата. На почеток, дали мнозинството македонски граѓани ве знаат пред се како политичар или како лекар-специјалист, невролог? И кога последен пат сте настапиле во својство на лекар? Значи, повеќето луѓе мислам дека ме знаат како лекар, како невролог, како универзитетски професор, кој што работи веќе над 15 години во универзитетска клиника за неврологија. Пациенти јас си прегледувам секоја среда. Одам на клиника, еден ден неделно работам со пациенти и неделно прегледувам просечно 100 пациенти. Сега кога сум градоначелник и кога бев министер исто. Тактизирате, влегувате во владата, испоставивте висока цена. Вака, прво да кажам, за нас дефинитивно тоа што е кажано пред 2-3 месеци, кога прв пат изјавив дека без разлика дали ќе бидеме дел од владата или ќе останеме во опозиција, Алијанса за албанците начелно ќе ги поддржува уставните промени за вметнување на бугарскиот етникум што живее во Македонија во преамбулата на уставот, и тоа е генерално. Значи, дефинитивно дека без разлика дали сме дел од власта или сме во опозиција, тоа ќе го поддржиме. Точно е дека со премиерот Ковачевски се видовме пред околу две недели, ако не се лажам. Имавме состанок на која што генерално зборевме за проблемите што се случуваат во парламентот поради активната блокада што ја врши ВМРО-ДПМНЕ, поради европските закони кои што се со европско знаме, кои што треба да поминуваат. Говорите за истото ВМРО-ДПМНЕ во кое со партијата која до неодамна и коалициравте, дававте подршка? Не коалициониравме, туку соработувавме, и тоа беше транспарентно кажано. Во локални... Но во исто време бевте гласен критичар и вие лично и како партија кон владините политики. И повторно продолжуваме да бидеме критични према владините политики. Например, со украинскиот, како беше, соработник на Путин, Онишченко, знаете, првата пресконференција, скандалот го објави нашиот пратеник Снопче. Така да ние продолжуваме да бидеме критични, меѓутоа истовремено и да бидеме внимателни на тоа како нашиот бивш соработник за локалните избори, кои имавме со ВМРО соработка за 6 општини, веќе со вокабуларот претерува и мислиме дека со тој вординг само ги намалува капацитетите за коалиционирање со албанските партии. Не велам само за Алијанса за албанците, и ние не случајно прво се дистанциравме од Данела, градоначалничката на Скопје, која што беше независен кандидат, меѓутоа поддржана прво од ВМРО, па после и од Алијанса, и подоцна, малку подоцна, некаде во септември, ние се дистанциравме, после тие што беа демонстрации за францускиот предлог, се дистанциравме од ВМРО-ДПМНЕ, дека сметаме дека периодов веќе оди во екстрема во нивниот речник што го користат. Мислам дека веќе се надпреваруваат со Левица, која е понационалистичка партија, и за жал сметам дека ВМРО веќе е влезена во орото на Левица. Може би таргетираат гласови од одредена група на луѓе кои што сметаат дека албанците се вишок, не требаат во ова општество. И со тој речник ја мислам дека ќе им биде навистина тешко на ВМРО во идниот период да си најде коалиционен партнер. Ја продолжувам да сметам дека кога соработувавме во октомври, пред тоа господинот Мицковски кажа дека не му пречи 20% да се тргне од употребата на албанскиот јазик во уставот. Пред тоа кажа дека
izrazuva žaljenje za to što se slučilo na 27. april 2017. godina. Počnuva da kaže, zboram za preto oktomvri 2021. godina, deka veće opštestvo to treba da se gleda poveće kako građansko opštestvo i ne treba da gledame razlikite među narodite koji što žive tuku, tuku da razmisluvame za ekonomski razvoj na državata. I to беше ok za nas prvi signal i deka сме подготвени и можеме да го разбиеме тој лед, дека никој не сакаше да соработува со ВМРО ДПМН. Меѓутоа, за жал ние таа соработка ја плативме високо. Дали не ви се чини дека всушност влеговте во мамката на играта на Али Ахмети, кој во моментов се соочува со внатрешни прегрупирање во партијата, па сега на некој начин лидерот на интегративците ве користи како заплашување за делот струјата која вели нашите министри, говорам за министрите од УИ, не ги дадоа посакуваните резултати. Вие кажавте министри, директори 30, 40. Воопшто не е вистина. Ние не сме воопшто започнати да зборуваме евентуално за тоа колку министри би зеле или колку директори. Тоа се спекулации. Јас слушам и ги читам по портали. Дури има имиња и на 7-8 министри од Алијанса. Се спомнуваат различни ресори, различни имиња и најодговорно тврдам дека сите тие пишувања и кажувања на одредени луѓе се апсолутни спекулации. Така да повторно постојат превирања, а ние воопшто не помогаме на господинот, не му помогаме на господинот Ахмети. Дури мислиме дека му помагаме да катализираме да се случи тоа што треба да се случи во ДУИ и мислам дека има огромни шанси да се случи и тоа е добро и за општеството и за ДУИ во што поскор период да оди во опозиција. Како ќе гурнете ДУИ? Па, видете, ние имаме стратегија, јасно подготвена стратегија во партијата, меѓутоа мислам дека не е добро да се каже тоа јавно, меѓутоа со случувањата што ќе се случат во почетокот во првото три месече на идната година, ќе се види како полека албанската опозиција после 20 години веќе се надзира дека има можност да донесе таа промена што албанците очекуваат во Македонија скоро 20 години. Често ја употребувате формулацијата на меѓународниот фактор дека македонската влада доживува експанзија на криминал, корупција, непотизам, а притоа сакате да делите заеднички колач или дел од одговорноста со Ковачевски и со Ахмети. А зошто да делиме? Значи, не е тоа дека ние сме подготвени сигурно да влеземе. Која е цената за која вие би се согласиле да бидете дел од владата? Ние бевме дел од владата 2017 година. Ако се сеќавате, на 1. јуни 2017 година јас бев избран за како генерален секретар на Алијанса за албанците, бев избран за министер за здравство. И ако се сеќавате, за 3,5 месеци, колку бев министер, 100 дена, иако ние и тогаш бевме опозиција на ДУИ, меѓутоа мислевме дека господинот Груевски треба да се отиде, тој режим треба да падне, и се случи тоа. И на 27. април беше големата пресвртница во македонската политика. И од 27. април веќе на секој беше јасно дека Груевски веќе нема да биде и следниот премиер. И не успеавме да направиме нова влада. И тогаш кажавме дека половина од режимот падна. Остана другата половина. Таа друга половина на режимот е ДУИ. Се согласувате со ова што ни се случува денеска на политичката и обштествена сцена? Сведоци сме дека имаме ерозија на правниот систем. Имаме давање на дипломи, се штанцат магистарски трудови, докторски дисертации, изместени вредности, а вие велите ние ќе се обидеме да придонесеме да се подобри состојбата. Како би се подобрила состојбата во овакви околности? И за релативно краток период, имајќи во предвид дека ако се обстои на ставот на власта дека избори одиме на редовни 2024, тоа е релативно краток период. Многу едноставно. Разликата во владењето не ви треба 100 години. Ви треба неколку месеци или една година за да покажете различност од тие што се навикнати луѓето овие 20
години да гледаат еден ист тип на владење. Меѓутоа, повторно велам, ова е хипотетична состојба. Ние се уште не сме одлучили дека би биле дел од власта. Нормално, јас кажав, и доколку се има понуда, тоа мора да помине низ партиски референдум. Оно што во јавноста се коментира дека евентуално и од Блесна алијанса на албанците може да доведе до или е идејата за поголемо окрупнување на албанскиот фактор во државата. Јас сум кажал дека Дуи и Али Ахмети и штетат прво на албанците во Македонија. Оти не е добро една политичка партија да биде 20 години на власт. Едноставно не е добро, ниту за македонци, не случајно развиени демократии, посебно од Америчката, не смееш повеќе од 2 мандати да има извршната власт. Тоа е председателот. Дуи е инфилтрирана во институции. Ја често ова го кажувам од пред 2 години, дека институциите, посебно во албанскиот дел, се дуизирани. И тоа е проблем, освен на Дуи, освен на албанците кои што живеат, и овие дуизирани институции, за време на период на избори ги користат сите механизми на тие институции за и помогнат на Дуи да помогне, да победи во изборите. Меѓутоа, долгото владење на Дуи веќе е ризично и штетно и за државата. И ова веќе го констатираат повеќе луѓе кои што за мене се релевантни политички фактори во земјата, меѓутоа и регионот. И мислам дека не велите, само за албанците, туку и за штетно државата. Штетно и ризично владењето на Дуи, односно партиципирањето. Дали ова, ваквите ваши позиции и ставови сте ги споделили со премиерот Ковачевски? Апсолутно. Ја јавно го кажувам. Ова емисија ќе оди, ова интервју сигурно ќе оди во телевизија и ова јавно го кажувам. Ова може да го слуша и Ковачевски, меѓутоа ако не Ковачевски, некој од СДСМ ќе го слуша. Меѓутоа ова сум го кажал не прв пат. Ова е може би 10 или 15 пат што го кажувам, дека штета е за обштеството и за државата дуизирањето на институциите во државата. До еден момент беше штетно само за албанците, бидејќи влијаеше на резултатот во изборите, сега е штетно и за функционирањето на државата. И вие ми спомнувате дека се избираат вакви суди, се избираат во одредени институции. Ја не сум против тоа, колкав е процентот на тие кои што играат за репрезентација на Македонија, дали се повеќе албанци или македонци, или во одредени институции, дали се способни македонци или способни албанци. Меѓутоа, ни пречат во функционирањето на државата доколку имаме неспособни кадри кои што треба да раководат важни институции. Мене ми пречат исто како и на вас, луѓе кои што штанцаат дипломи, после дипломски студии, магистериуми и докторати, ние сите го знаеме тоа и молчиме. Ни останува само господинот Илиевски јавно да зборува за образовниот криминал. И тоа тој секојдневно го пишува во различни вестници, меѓутоа и портали, и никој по јавно кажан глас од обвинителствата или од судовите не покренуваат никаква иницијатива. Додека зборуваме, јас и вие, сигурно кога спомнуваме штанцање на дипломи, веднаш не асоцираат на 2-3 универзитети кои што и вие го знаете и јас го знам. Па ете, ја би ве мотивирал да организирате една емисија и да ги иницирате овие работи како млад и перспективен новинар. Благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам за можноста. Поштовани лечи, тоа беше Арвен Таравари, веде председател на Алијансата на албанците.